Да почнеме од 1872 година, кога Викторија Вудхул се обиде да се кандидира како прва жена за председателски кандидат во Америка. За жал имаше еден проблем. Жените нема да добијат право на глас на национално ниво уште 50 години. Како да е доволно невообичаено да не може да гласа за себе, јасновидецот и застапник за слободен секс беше затворен на денот на изборите поради безобразност, спречувајќи ја да гласа дури ако може. Тоа беше единствената година кога почина председателски кандидат пред да заврши изборниот процес. Хорас Грили ги загуби изборите од Дулус Грант, но ненадедно почина пред да се состане изборниот колеж. Тројца електори сепак се обидоа да ги заложат своите гласови за мртвиот кандидат. 4 години подосна изборите во 1876 година, помеѓу Радерфорд Хейси и Семјуел Тилден, се смета за едни од најразделните избори во САД, благодарение на политичкиот конфликт, спорните резултати и наводите за измама. И измама секако дека имаше, од полнење на гласачките кутии до заплашување на гласачите, како и хаос на гласачките места. На Хейс на крајот му беше доделена председателската функција, откако се согласи да стави крај на реконструкцијата во договорот за задната соба, што доведе до пораст на законите на Џими Кроу. Во 1900-тите необичните изборни моменти продолжуваат да доаѓаат. Например, Јуџин Депс, кој се кандидираше за председател од затвор во 1920 година и доби речиси 1 милион гласови. Тој загуби од Ворен Хардинг, но председателот потоа му ја ублажи казната. Или 1948 година, кога Чикаго Трибјун прогласи погрешен победник на својата насловна страница по еден од најголемите немири во политичката историја на САД. Неочекуваната победа на Хари Труман со познатата фотографија каде ја држи неточната хартија ја остави нацијата во неверување. Некои можеби се сеќаваат и на дебаклот од 2000 година во кој тенкото мнозинство во Флорида поттикна пребројување на гласовите и правни битки. Една од најголемите контроверзии беше надвиснати чадови, името за нецелосните гласачки ливчиња кои не беа целосно пробиени. Врховниот суд на крајот го запре пребројувањето и му го предаде председателството на Џорџ Буш, иако неговиот ривал Ал Гор тесно победи на изборите. Навистина секогаш има многу да се научи од политичките настани низ историјата, но со обновените шпекулации за измама уште една жена за председателски кандидат, зголемена поларизација, па дури и предлози за кандидати кои одат во затвор, не можеа да не се запрашате дали историјата може да се повтори. Како што сад се приближуваат кон уште една интензивна изборна сезона, главното прашање е какви необични настани ќе додадат изборите во 2024 година во политичката историја на САД.